Потпирајќи се врз чесниот и искрен однос спрема граѓаните и желбата да се помага, ВМРО-ДПМНЕ поседува обврска да ја развива солидарноста. Грижата за понемоќните, послабите и помалку еднаквите е темелна политичка определба на ВМРО-ДПМНЕ, која што ќе продолжи со промовирање на практиката на блискост до граѓаните, воведувајќи нов импулс во нашата работа. Од денес па во наредните 20 дена, во рамките на кампањата „Се грижиме“, на повеќе фреквентни локации во градот, во организација на Општинскиот комитет на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, наши членови од сите структури во периодот од 10 до 12 часот ќе им стојат на располагање на секаков вид помош на постарите и изнемоштени лица, на кои им е потребна грижа и внимание. Граѓаните кои имаат најконкретна потреба за помош при обезбедување на прехрамбени продукти и нивен пренос до определени места, ќе можат да се обратат до волонтерите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кои ќе им излезат во пресрет. Локациите каде секој викенд од 10 до 12 часот во наредните 20 дена граѓаните ќе можат да се обратат до нас се: на главниот влез пред градскиот пазар, супермаркетот Тинекс и супермаркетот Хоризонт на булеварот Ленинова. Ние знаеме дека ниту една мерка не е доволна за целосно да исчезнат немоќните и сите други на кои им е потребна нашата поддршка. Меѓутоа, исто така, свесни сме дека нашето општество нужно мора да се сврти кон изворните вредности кои се дел од нашето етичко и морално живеење.